Студентите кои ги исполнуваат условите за добивање општинска стипендија денеска во салата на Советот на Општина Кочани ги подпишаа договорите со општината и во наредните 10 месеци ги добиваат по 3000 денари месечно. Градоначалникот Никол Чуилиев им честитеше на студентите и им посака и во иднина да продолжат со успесите во образованието. Се чувствувам навистина пријатно што денеска сум тука помеѓу вас на моментот на подпишувањето на договорите за користење на студентска стипендија за ова учебна година. Со ова уште еднаш покажуваме дека ние како локална самоуправа имаме голем интерес да ве поддржуваме сите вас, студентите, по границите на нашите можности, се со цел да помогнеме во вашето студирање и на крајот да добиеме на вистина кадри кои се потребни како на стопанството, на општината и на државата. На сите вас кои имате добиено стипендии, искрено честитам и ви посакувам многу среќа и многу успех и во студирањето, а секако понатаму и во работата. Студентите, задоволни од финансиската помош од Општина Кочани, се заблагодарија на Општината и на градоначалникот. Јас сум Надица Николовска, четврта година на Филозофскиот факултет на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. Четврта година сум абсолвент оваа година и по втор пат корисник на општинската стипендија. Искрено сакам да се заблагодарам на градоначалникот и на целата комисија која што беше задолжена за доделување на овие стипендии, бидејќи навистина ова финансиска подршка значи, особено на студентите, секој денар ни е скапоцен. Јас сум Јанко Фандер, студирам македонски јазик и книжевност на Филолошкиот факултет при Универзитет Гоце Делчев во Штип, на катедрата за македонски јазик и книжевност. Последните години не бе заинтересирани, но оно што ме натера да се запишам е всушност љубовта кон поезијата и кон пишањеот збор. И се надевам дека во иднина се запишуваат повеќе студенти на нашата катедра, особено на македонски јазик и на книжевност. Конкурсот што го распише Општина Кочани на крајот на ноември минатата година опфаќаше 4 категории студенти: со висок успех во студирањето, студенти на факултетите за медицински науки, студенти од социјално загрозени семејства и од ромската етничка заедница. Како дефицитарни кадри, основ по кој кандидатите може да добијат 5 бода, беа утврдени студентите на Технолошкиот факултет, текстилно инженерство, ветеринарство, музичко уметност, хемија и биологија.